Повелете. Денес официјално ја предавам функцијата градоначалник на општина Делчево на новиот градоначалник Иван Гоцески и ја користам оваа прилика јавно да му честитам за изборот за нов градоначалник, за довербата која што му ја даде народот. Честитки и до новиот советнички состав на општина Делчево. И воедно сакам и на новиот градоначалник и на новиот советнички состав да им посакам успешна работа, плодна работа, уште многу проекти кои што ќе значат развој на Делчево и да остават свој белег на нашиот град. Нека ти е честито, Иван, здрав и жив, Господ здрава сила да работиш и дупло повеќе проекти да направиш од него. Живи и здрави. Па да, еве, најпрво добар ден, како што кажа и досегашниот градоначалник на општина Делчево Горан Трајковски, денеска јас официјално ја преземам позицијата градоначалник на општина Делчево. Најпрво сакам да му се заблагодарам за неговиот ангажман во овие изминати 8 години како градоначалник, но да ја искористам приликата да ги поздравам и сите досегашни градоначалници на општина Делчево, од прв до последен, тука се, нели, и Горан Малишевски, Дарко Шејтански, Илчо Илиев, Љупчо Прачковски и, нели, посебно сите оние кои што, за жал, не се повеќе меѓу нас. Сакам да изразам огромна благодарност за целиот колектив на општина Делчево, сите вработени, за претходниот состав на совет, за сите поранешни состави на совет, за новиот новоизбран совет, со порака сите заедно да работиме за граѓаните на општина Делчево, да го дозавршиме сето она кое што му останало на досегашниот градоначалник Горан Трајковски незавршено, ние да го дозавршиме и нормално да почнеме да креираме нови проекти, нови можности за граѓаните и, како што кажа тој самиот, да направиме дупло повеќе проекти од тој како градоначалник и од сите претходни градоначалници. Тука сме ние во интерес за граѓаните, да работиме заедно. Секој пат кога ќе има потреба, нели, од совет, нема да се срамам да дигнам телефон и на досегашниот градоначалник Горан Трајковски и на сите поранешни. Советот секој пат е добре дојден, а на него лично сакам да му посакам пред се да биде жив и здрав и успешен професионален ангажман таму каде што продолжува веќе за неколку години. Благодарам многу, градоначалниче, уште еднашка. Сте живи и здрави. Здрави и вие. Секое добро. Со успех. Благодарам. И само едно прашање, во претходните 8 години, кога исто така имаше примопредавање на функцијата, тогашниот градоначалник му остави во наследство на досегашниот Горан Трајковски да ја заврши филтер станицата. Кој ќе биде ваш прв проект, еве вака, сега поразговаравте малку, што ќе се зафатите по веќе официјално настапувањето на функција? Па да, убаво прашање. Веќе претходно разговаравме можеби еден час заедно. Разговаравме за сите проекти кои што се веќе почнати. Приоритет ќе биде, значи, доизградбата и на корито на река Габорчица и отпочнување на два кружни текови во општина Делчево. Честитки. Фала. Може ли на слика? Може така, да. Е, така, фала.